1,7 километри од водоводната мрежа се веќе готови. До крајот на годинава се очекува да се завршат уште толку. Останатото ќе се реализира идната година, за кога се очекува да биде готов новиот водовод, со кој долгорочно ќе се реши проблемот со водоснабдувањето на Тетово. За краток временски рок одиме уште еднаш за да испитуваме како се одвиваат работите на теренот. Благодарна сум на Министерството за екологија, на министерот и неговиот тим за ангажманот и според предвидувањата, значи, динамиките со кои се одвива работата покажуваат дека во текот на годината све ќе се заврши според планираното и со исто темпо ќе се продолжи и идната година се до завршување на проектот. Со овој зафат ќе се обезбедат 200 литри вода во секунда од Студена река и река Пена. Инвестицијата е вредна 2 милиони евра, средства од државниот буџет, а проектот треба да биде реализиран до крајот на 2015-тата. До крајот на овој работен период ќе бидат една четвртина на проектот извршен, тоест една четвртина од вкупниот проект кој е предвиден со техничката документација. За сега со одредени прекини, водоснабдувањето во градот е задоволувачко, но проблемот со водата за пиење трае со децении.